Во основното училиште Колеканински беше промовирана тримпатеката, која се состои од 23 спортски направи за вежбање. Справите се приготвени така да одговараат и за снага, и за брзина, и за издржливост, и за снаодливост. Едно пријатно катче, каде што не само нашите ученици од нашето училиште ќе најдат место, него отворена ќе биде тримпатеката за целото граѓанство од нашата општина. Еден апел, значи, до граѓаните, што повеќе да идат да ја користат и што повеќе да ни ја чуваат, за да ја имаме на користење што повеќе години. Благодарност до нашите спонзори кои помогна на овој проект, значи Елем, потоа Националниот парк Пелистер, Металец и останатите кои помогна од родителите и други спонзори во изработката на ова тримпатек. Граначалникот вели дека оваа идеја треба да ја прифатат и другите училишта и институции. Мислам дека е многу интересно, кога финансиско ова ви го прерачунале, тоа е некаде отприлика околу 5000 евра, што не е голема инвестиција, ценејќи колку е значајно децата да имаат можност за што повеќе физичка активност. Е, сега, морам да подсетам дека практично основното училиште Коле Канински 10 години наназад е најдоброто училиште во спортски активности во Општина Битола, 2008 година најдоброто основно училиште во Република Македонија. Така што ова училиште навистина посветува големо внимание на спортските активности на нашите млади луѓе. Мислам дека е многу важно, како што видовате, децата сами се селектираат кој на која справа повеќе ќе се задржи, дали тоа ќе бидат, не знам, разбој, дали ќе биде нешто друго. Во секој случај, мислам дека ова физичка активност е многу значајна. Велат, на овој начин ќе се реализира изреката. Во здраво тело, здрав дух.